Значи, денеска сакаме да промовираме уште еден сообраќаен проект од мојата изборна програма, изборната програма за локалните избори 2017-2021. Тука со мене се кандидатите за советници во Советот на градот Скопје. Имено, сакаме да ја промовираме новата улица Есенинова, која што ќе биде ново поврзување на општина Аеродром со општина Кисела Вода. Поврзувањето ќе биде на делот од, значи, новата железничка станица, тоест на делот кај Трета македонска бригада, позади, измеѓу Тутунскиот комбинат и насипот на железничката пруга, покрај објектот Адора, па ќе излеземе на булеварот Борис Трајковски кај Алфа банка. Овој проект ќе чини 1 милион евра или 60 милиони денари. Планираме да се направи во 2019 година и со ова поврзување, ново поврзување меѓу општина Кисела Вода и општина Аеродром, сметаме дека ќе се намали сообраќајот или сообраќајниот метеж кој што се создава пред Тутунски комбинат и пред рампата Кисела Вода. Со ова сакаме да допринесеме за поголемо поврзување на општините и за растеретувањето на сообраќајот во градот Скопје.